отварањето на седницата на почетокот на двата јазика, јас и ви водам, нема потреба од слушалки, затоа што ќе ги читам истото што е предвидено. Неруар министрат ќе вери, неруар медијат, неруар читетар. Откако го заврши обраќањето на албански, новиот премиер, како што и најави истата порака на конститутивната седница на владата, ја прати на македонски јазик. На сите членови на владата, од мое лично име, би сакал да ви честитам на изборот и да посакам успешна заедничка работа и соработка. Пред нас е една клучна задача. Тоа е подготовка и организирање на слободни, фер и демократски редовни избори во директна, отворена и законита процедура. Во таа наша задача имаме обврска да соработуваме и со собранието, и со Државната изборна комисија, и со мисијата на ОПСЕ ОДИХ, но и со Европската унија и Соединените Американски држави како наш стратешки партнер. Со цел да обезбедиме највисоки европски стандарди во процесот во изборната кампања и самите избори. Со целосен фокус на создавање услови во кои граѓаните на изборите јасно ќе ја изразат својата волја. На седницата присуствуваше едниот од двајцата министри предложени од ВМРО-ДПМНЕ, Панче Тошковски, новиот шеф на МВР. Дјоко Велковски, министерот за труд и социјала, не беше во салата. Премиерот беше јасен дека од сите министри очекува максимална заложба и соработка во наредниот период. Тука сме исто така да обезбедиме редовно функционирање на институцијата. Соработка и инклузивност во работата и од оваа влада. Очекувам ефикасност и очекувам владата да е во функција на интересите на граѓаните и при тоа да е транспарентна и отчетна. Очекувам дека сите членови на владата ќе го вложат целото свое знаење и искуство и посветно ќе работат во интерес на граѓаните и дека сите предизвици пред нас ќе ги надминеме заедно, отворено и професионално. Опозицијата, иако партиципира во оваа преодна влада, не верува дека таа ќе биде успешна и не запира со критиките за тоа кој е неизин премиер. Ковачевски си ги понижи и собствените претеници, кои мораат да го гласаат командант Форина за премиер. Тала Џафери немаше да биде премиер без гласовите од СДС. За да владее ден повеќе, Ковачевски ја предаде владата на дезертерот Џафери. Спроведувањето на изборите, што е главна задача на оваа влада, било едно од прашањата за кои денеска новиот премиер разговарал со евроамбасадорот Гир. Била потврдена поддршката од Европската унија за фер и демократски избори, како и тоа дека ќе продолжи соработката со институциите за реализирање на европската агенда на државата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.